Почитуван претседателе, почитувани колеги пратеници, почитувани гости. Денес расправаме за извештајот за работа на Агенцијата за администрација за 2025 година. Институција која има исклучително важна улога во функционирањето на државната администрација. Зошто е ова важно? Затоа што ефикасна држава не се гради само со политички одлуки, туку со професионална, ефикасна и департизирана администрација која работи во интерес на граѓаните. Во извештајот може да се види дека агенцијата во текот на 2025 година функционирала со буџет од 46 милиони денари и со само 44 вработени, а при тоа спроведувала значајни процеси поврзани со селекција на кадар, унапредување, ревизија на постапки и поддршка на институциите. Тоа покажува дека институцијата работела со ограничени кадровски и финансиски услови, но сепак ги реализирала своите законски надлежности. Како владеачко мнозинство, ние сме целосно свесни дека јавната администрација со години беше символ на партизација, нефункционалност и нетранспарентност. Граѓаните со право бараат фер вработувања, стручност, ефикасни услуги, дигитализација на процесите, администрација која ќе им служи на граѓаните, а не на политичките центри на моќ. Токму оваа влада отвара процес на реформи во јавната администрација. Нашата цел како владеачко мнозинство е јасно: да изградиме систем во кој најдобрите ќе напредуваат, а институциите ќе бидат професионални. Но исто така, мораме да бидеме искрени и да кажеме дека има уште многу работа. Потребно е дополнително скратување на бирократските процедури. Потребна е поголема дигитализација, потребна е поголема транспарентност во процесите на вработувањето. И токму затоа ваквите извештаи се важни, зашто тие ни даваат реална слика каде сме и што треба да поправиме и надоградиме. За разлика од минатото, кога администрацијата беше користена како партиски плен, денес градиме систем на професионалност и одговорност. Ќе го поддржиме овој извештај, но истовремено очекуваме агенцијата во наредниот период уште поинтензивно да работи на модернизацијата, професионалноста и унапредувањето на јавната администрација. Граѓаните заслужуваат институции кои работат професионално, експедитивно и чесно. Тоа е наша обврска. Ви благодарам.